112 гласа за и 8 воздржани, советниците на 74-та седница на Советот на Обштина Велес го подржаа барањето на советникот Александар Колев за организирање на референдум на кој граѓаните ќе се изјаснат дали се за населување и интеграција на мигранти на територијата на Обштина Велес. Очигледни беа различните ставови помеѓу советниците на власт и опозицијата. Дебатата најмногу беше околу потребата на референдумското изјаснување, но и денот кога истиот ќе се одржи. Мислам дека непотребно го обтоваруваме денот на гласањето, 15 октомври, за локалните избори, со дополнително прашање на кое што треба граѓаните да се изјаснат. Како коалиција, како политички партии, понудивме решение во кое што баравме да граѓаните се изјаснат во два различни дена за две сосема различни прашања. Тоа, за жал, од мнозинството на советници не беше прифатено. Од тие причини, како советник и член на Советот на Општина Велес, не можам и нема да гласам позитивно односно одлуката за распишување на референдум кое што третира вакво прашање. Подносителот на барањето за референдумско изјаснување, советникот Александар Колев, како мотив го имал акцискиот план за интеграција на бегалци и странци за период 2017-2027 година, што всушност е дел од Националната стратегија за интеграција на бегалци и странци на Министерството за труд и социјална политика. За Колев, 15 октомври е идеален датум за референдумско изјаснување, водеќи се пред се од економичното работење. Да се надоврзам на тоа дека Европа очекува нов бран на бегалци и дека, например, држава која што е членка на Европска Унија и е поизложена на налетот на бегалците, може би во некоја прва фаза е Република Бугарија, која што деновиве гради, може би веќе изгради, на низината граница со Турција, ограда во должина од, ми се чини, 270 километри, за да спречи наплив на бегалци, кој што очекува дека ќе се случи во периодот кој што следи. Треба ли да бидеме слепи на сето ова што се случува? Треба ли да потенцирам дека дополнително четирите држави кои што ги спомнав предходно, така наречена Вишеградска група, Чешка, Словачка, Полска, Унгарија, најавија државни референдуми на оваа тема. Државни референдуми кои што граѓаните ќе се изјаснат дали ќе прифатат вдомување на бегалци. На поставеното референдумско прашање, дали сте за населување и интеграција на мигранти на територијата на Општина Велес, граѓаните со право на глас ќе се изјаснуваат со закружување на еден од двата понудени одговори, за или против.